Стравичен земјотрес со магнитуда од 5,3 степени според Рихтеровата скала ги разбуди утрово жителите на Загреб. Од полицијата потврдија дека тешко е повредено дете родено во 2004 година во стан на Ѓоргичевата улица. Загребската полиција ги објави првите официјални податоци за штетата предизвикана од серијата земјотреси, според кои до 11 часот денеска регистрирани се вкупно 66 оштетени објекти и 23 автомобили. Повеќето од зградите и автомобилите се оштетени во самиот центар на градот. Оштетени се и Загребската катедрала и црквата на улица Палмотичева. Се наведува во полициското сообщение. Состојбата во Хрватската метропола започна да се нормализира дури околу пладне. Ова е најсилниот земјотрес кој го погоди Загреб во изминатите 140 години.